Да, тоа беше кратката приказна за животот и делото на Робин Вилијамс, а ние, како што најавивме предмалку, ќе разговараме со Мони Дамевски, филмски ветеран, би рекол, филмски работник, режисер, кастинг директор, човек кој што во последниве 20 на години одлично го запозна светот на филмот, особено во Америка, каде што работел повеќе од 20 години, работил во Холивуд, ги познава работите онаки како што можеби ние овде во Македонија не можеме никогаш да ги запознаеме. Мони, најнапред добредојдовте во вести на Канал 5, за жал за лош повод во вести на Канал 5. Поарно да ве најдам, да, за жал за лош повод, но животот има и тоа е една од последиците, да не кажем, од состојбите во живењето. Инаку ми се допадна ветеран што ме нарече, уште никој не ме нарекол. Супер, фала ти. Така. Во оваа прилика нема да зборуваме за начинот на кој што Робин Вилијамс замина во историјата. Во интерес на така наречениот Вертеров синдром, не сакаме да зборуваме за самоубиството поради последиците кои што може да бидат предизвикани кај одреден дел од македонската популација. Ниту можеме да зборуваме за притисокот што го носи високата уметност, високата комерцијализација на филмот во Америка. Вие живеевте таму 20 години, знаете колкав е тој притисок. Не можеше ли Робин Вилијамс да го издржи тој притисок, особено со неговата депресија, која што најверојатно ја имал и се борел со неја последниве месеци? Така, прочитав и јас, Сава, или јас бев изненаден од веста. Повеќе би рекол дека си во право кога велиш притисокот што го предизвикува високата комерцијализација отколку високата уметност, зашто Холивуд и покрај тоа што за разлика од Њујорк е еден друг тип на ритам кој што е многу полежерен и полагоден, целата машина на производство е така скроена да постојано бара да си нов, постојано да си интересен, и тоа и врши огромни притисоци врз најголемиот број учесници во филмската уметност во сите сфери. Без разлика колку големи се и колку познати се, особено заради тоа што ако си свесен и ако пратиш, а верувам дека и гледачите забележуваат, ние не само Робин Вилијамс, секоја година по еден од двајца од тие великани губиме, и тоа на возраст во која што не е очекувано да ги загубиме, особено кога знаеме дека живеат во, да речеме, во една земја во која медицината е на многу понапредно ниво, имаат на огромни средства на располагање, може да се приуштат најголеми стручњаци, советници за здравје, меѓутоа тие притисоци од гламурот, јас не би рекол од гламурот, Холивуд е машина во која кога ќе влезете, ако види дека може да произведувате пари за неа, зашто на вас заработуваат многу луѓе пари, таа ќе се обиде што е можно повеќе да заработи на вас. И ако при тоа немате цврсто, не стоите цврсто на земјата, заради парите и влијанието кое што го имате, заради славата која што уживате, почнувате да заборавате дека сте обичен човек. И почнувате да мислите дека можете да правите се и дека тоа нема да има никакви последици на вас. И заради тоа многу од овие, или тело од овие звезди, завршуваат и по затвори, пијат со алкохолизми и така натаму, па ќе чукнат некого, па ќе завршат во затвор, па се чудат како завршиле, некои крадат. Значи, човек мора да има јасно одредена цел и обстануваат успешно. Ако си забележал, само овие звезди кои имаат некаква повисока цел или подоцна во кариерата си наоѓаат повисока цел. Да речеме Анджелина Джоли и нејзиниот сопруг Бред Пит почнаа за УНИЦЕФ да работат, па посвојуваат деца, одеднаш нивниот живот добива поинаков смисол, зашто тие огромни пари и таа огромна слава која ја имате и моќта што ја имате врз луѓето, имаат и, како да кажам, повратно ударно дејство. Зашто прво сите ве гледаат, постојано сте изложени на папараци, на луѓе кои сакаат да знаат се. И на милионска публика. Се што е најпикантно за вашиот живот, зашто сите сакаат да станете и вие обични луѓе и се радуваат кога имате слабости и кога имате други проблеми. Второ, луѓето кои што ве плаќаат, барат постојано да сте интересен и нов. И целата таа потреба да си постојано интересен и нов става огромен притисок. Да речеме, има некои спекулации, јас не знам дали е тоа вистино, но Робин Вилијамс дека бил наводно зависник од некои дроги и така натаму. Таа потребна, постојана потреба да се биде нов, такви притисоци става да луѓето посегнуваат и по тие субстанции кои им овозможуваат, кокаин и што ја знам, нивото на енергија да го држат, да се постојано занимливи и поинакви, и конечно имате цела една машинерија на луѓе кои ќе видат дека се славни, сакаат да се прилепат до вас како паразити и да живеат од вашата слава. Дали се тоа агенти и менаџери кои ви помагаат во кариерата, или се па пријатели, другари кои не се така успешни, ама кои ќе ви подметнат кесиче со нешто кое наводно ќе ви даде малку покреативна енергија или ќе ве релаксира, и при тоа цицаат од вашите пари. Значи, на таа изложеност човек мора да стои стамено на нозете, да има некаква повисока цел, барем тоа беше моето искуство. Од овие луѓе кои ги знамо таму,
луѓе кои успеваат да останат со години се луѓе чиј што приватен живот е многу скромен, не се експонираат со, што ја знам, екзибиционизми во јавноста, не претеруваат во ништо, и луѓе кои имаат некаква повисока хумана цел, зашто тоа им дава смисол во живота, зашто инаку го губиш тлото под нозете. Така. Може би шокот во светската јавност е поголем затоа што Робин Вилијамс беше човек што не беше познат по негативни карактери, туку човек што успеваше да засмејува во речиси секој негов филм. Во најголем дел од тие филмови велат ако драмата може да се опише со двата лика, едниот на музата на комедијата Талија и другиот со ликот на музата на трагедијата Пенелопи, за Робин Вилијамс потребни се стотици такви ликови за да се опише комплексна личност, комплексен актор кој што покажал огромен број на различни ликови. Како вие, како и како актер, и како филмски работник, човек што разбира психологија, го гледате него на оваа позиција? Види, јас малку и ти спомнав, од една страна беше, нели, кој ќе видиш, не е никогаш пријатно и шоке, кога ќе видиш некој кој што и не е возрасен толку, он беше, Робин Вилијамс имал 63 години. Второ е во, да речеме, последниве две години не го гледам толку во филмови, 2-3 години, меѓутоа беше во пикот на славата, играли комедии, трагедии, отворен му е целиот холивудски, да не кажам, дијапазон на улоги и на филмови кои се работат. Меѓутоа, она што кај него сум го забележувал и во неговите познати настапи ситкоми, зашто тоа е глумец кој што доаѓа по таа линија во светот на филмот, има, нели, поише категории на актери. Едни се кои се убави, млади, лепота и така натаму повлегуваат по таа линија. Вторите се луѓе кои се познати како драмски актери, изворедно обучени професионалци, како што се Пачино, Де Ниро и така натаму, кои влегуваат како драмски актери во линијата, а третите се од ситкомите кои влегуваат по овој канал. Тој беше од таа линија и нешто што кај него секогаш го забележував беше една постојана, како да кажам, јас не љубам да го користам речникот на психологијата, меѓутоа една постојана потреба да се биде поинаков, именуваше тој просто карактер на секој 5 секунди. Тоа го правеше интересен, занимлив, меѓутоа има една обсесивност или компулсивност во целата работа која мене ми покажуваше дека можеби не е пре комотен со тоа кој е и што е. И таа постојана потреба да се биде некој друг не е секогаш лесна да се поднесе, особено што тој доаѓа, велам повторно, од една линија на актери кои се интересни додека се смешни и додека се забавни. И тоа може да се види кај него. Имаш една плејада на глумци кои се драмски школувани и се и театарски актери, како што се Де Дувал, Джеймс Кан, од постарата генерација, Пачино, Хофман, Кекман, нели? Тие се многу поспокојни во својата кариера и во своето, како да кажам, стареење, зашто сите ги знаат дека се добри актери и каква год задача, каков го предизвик да добијате, секогаш го прават интересен, зашто како драмски актери знаат да го извадат ликот и знаеш дека секогаш ќе бидат добри. Кај актерите кои влегуваат по оваа друга линија, значи и затоа се тие комотни со себе, имаат техника која им овозможува да прочитаат драмско дело, ќе ги бараат и сега кога се 30 и кога се 70 и 80 години да играат дедовци кои ќе им треба добри актери. Рубин Вилијамс беше од таа категорија кој е интересен кога е забавен. И тоа е страшен притисок за еден актер. И на крајот едно прашање што несува на македонскиот филм, рековаме во Америка, огромен притисок, има и вакви жртви на тој притисок кај нас. Некако нема притисок, но во Македонија немаме 20 години филм како предожот кој што може да ја однесе државата во некаде надвор. Да. Тоа мене ми кажува, јас кога би го гледал само како аналитичар и човек што не се бави со филмот, јас би го гледал како еден феномен кој мора да се преиспити и да почне да се прегледува на кои филмови им даваме средства и на што се разбира сега ние даваме патем агенцијата за филм, односно нашето министерство за култура преку агенцијата за филм дава многу, многу поголеми пари од колку што воопшто од историјата на самостојувањето на Македонија се давале. Меѓутоа ќе мораме да почнеме да размислуваме кој е квалитетот и по кои критериуми ќе даваме на филмовите пари, зашто нашите филмови за жал од пред дождот ние немаме проект и филмот на Владо Блажевски, нели, кој што освои во Карлови Вари, но немаме филмови со таков потенцијал, со таков капацитет, со такви уметнички квалитети кои ќе не покажуваат во светот и со кои ќе се гордееме и ќе освојуваат награди и ќе се пласираат на фестивали. Тоа ми кажува само дека критериумите не ни се како што треба, пари има, само и може би дури и школите за обука не ни се како што треба, зашто не гледам друга причина, талентирани уметници имаме, ни фали нешто друго. Значи ова нека биде сватено како еден апел од филмски работник за подобрување едината на македонскиот филм. Тоа беше Симеон Мони Дамевски, филмски работник, да кажем и тоа, син на легендарниот македонски актер Дарко Дамевски, човек кој што во овие вести ни помогна да ја разбереме седа таа психологија позадина околу смртта на Робин Вилијамс. За сега тоа е сеот овде од центарот на Скопје, Маја.